Дизелот поевтинува за 2,5 денари, бензините поскапуваат за 2 денари за литар. Нови цени на горивата од полноќ. Дополнително, малопродажната цена на екстралесното масло за домаќинство се намалува за 1 денар за литар, соопштуваат од Регулаторната комисија за енергетика. Малопродажната цена на мазутот М1 се зголемува за 0,368 денари за килограм и сега ќе изнесува 46,656 денари за килограм. Од 28 април годинава од 12 часот и 1 минута на полноќ, максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат: моторен бензин Евросупер БС 95 за 82,50 денари за литар, моторен бензин Евросупер БС 98 за 84,50 денари за литар, дизел гориво Евродизел БС 91,50 денари за литар, масло за горење екстралесно 1 96 денари за литар, мазутот М1 46,656 денари за килограм, велат од Регулаторната комисија за енергетика. Оттаму напоменуваат дека ова се максималните цени на нафтените деривати од 12 часот и 1 минута. Трговците на големо и трговците на мало со нафтените деривати и горива за транспорт може да ги формираат цените на одделни нафтени деривати и горива за транспорт и пониско од највисоките утврдени цени.